محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد ربنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم في مكة Peygamber sallallahu alejhi ve sellem koristeše prilika da zboruva i da povikuva svaki jedan čovjek, svaki jedan mušnik i da poklonim. Bideći bo Meka širja glasini neka Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je sikrbas, je mađepsnik, je poet, е ненормален и слични поими. Меѓутоа, кога луѓето ќе седнеа да зборуваат со Мухамеда салаллаху алейхи ва селем, веднаш примаа исна. И ова е факт дека човекот може да мисли за некој се и се што. Од разни муавети кои некој му ги кажува или му ги пренесува. Меѓутоа, кога ќе седнеш да разговараш со тој човек, ќе видиш дека тоа не е така. И затоа, Пејгамбер салаллаху алейхи ве селем зборуваше отворено, по четири очи. Еден ден, Пејгамбер салаллаху алейхи ве селем зборуваше со Аас ибн Ваил ас-Сахми, со човек по име Ваил ас ибн Ваил ас-Сахми. Кога овој човек, после тој муавет, се врати кај мушриците, кај главатарите на идолопоклонството, тие му рекоа, немој да седнуваш со него, немој да разговараш со него. Тој разделува татко од син, мајка од черка, тој ги псуе нашите богови. Тогаш овој човек, по име Аас ибн Ваил ас-Сахми, им рече, Иннаху Абтар. Иннаху Абтар. Тоа е Ептар. Тоа е Ептар. А што е Ептар? Тоа е она што се учи во сура Ал-Каутер. Инна шанијека хуа Ептар. Што е Ептар? Тоа е човек кој ќе остане без спомен. Без сечавање. Бидејќи неговите машки деца му умираа. Кога тој ќе умре, тој нема машки деца и оваа вера ќе згасне. Неговото име ќе испари, ќе исчезне. И затоа, иннаху Абтар, тоа не е важно. Тој е Абтар. Тој што му умре готове со оваа вера. Бидејќи нема машки деца, бидејќи предходно, му умраа две деца на Мухамеда са селем по име Касим и Абдуллах. Додека женските деца му живеа повеќе време Зейнеб, Уму Кулсум, Фатима и Рукаја. Аллах Азе ва Джелле објави Куран, кој ќе се чита до судниот ден, када Аллах Джелле Джелалуху вели «Инне шанијека хуа лептер» «Оне кој те мраза» и оние кои ти се твои душмани, тие се ептер, тие ќе одат по безтрага, тие ќе останат без трага и без спомен. Варафаална лека викрек, а твоето име ќе го воздигнеме. Па денеска, кога се наоѓаме месец Ребиул Ауел, чиво име се памти? Има на Аас ибн Ваил, име на Абу Джахел, на Шејбе, на тие душмани кои се спротиставија на Мухамед Селем и кои имаа по многу деца. А Мухамед Селем, неговите машки деца, му умираа. Немаше наследник. Инне шаније ка хуа лептар. Оние кои те мраза и оние кои се твои душмани, тие ќе останат без спомен, бидејќи тие не знаат дека Мухамед Селем не е пејгамбер по свој избор,
tuku nego Allah azze wa jalle go izbra da bide dostavuvač na Allahovat objava. Pa sega, ova ime, Muhammed s.a.v. da li deneska je istinski primjer i urnak za muslimanite i za vernisite? Da li muslimani se svjesni što ima tije? Ovo je dar za koje Allah azze wa jalle vo Kur'an veli. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم الله جي بوشس يا ما كوغو هو много важно збор до збор прочиташ Куран لقد من الله على المؤمنين الله جي بوشس في верниците кои верници они кои кога ќе дојде нешто од Аллах или од пејгамбер аллаһ аменна وصدقنا поверуваме го прифаќаме. Нема како, зошто, или кога, или како. За верник, пејгамбер Мухамед с.а.в. е најголем дар и најголем благодет и најголем поклон од Аллах за оджене што ни го даде да биде од овој умет.